Бројката на правачиња во општина Штипте се зголеми од 1 октомври. Дваесетина родители имаат пријавено и дадено изјава дека нивните деца со задоцнување ќе тргнат на училиште, бидејќи со себе ги носат на сезонска работа по нивите во земјава. Го имаме повторно, и оваа година имаме повторно изјави од родители, веќе родителите ги посетиле училиштата и кажале дека ги оправдале на некој начин, кажале дека со своите фамилии заедно со децата ќе заминат на сезонска работа. Некаде бројката се движи околу дваесетина ученици, зборувам генерално за ниво на општина Штип, од сите училишта. Претежно тоа се ученици кои што потекнуваат од економски слаби семејства. Николовска истакна дека оваа учебна година во штипските основни училишта со дополнителните 20 правачиња во училишните клупи ќе има 435 правачиња. Проблем е и тоа што родителите не се доволно информирани кога да ги запишуваат своите деца во прво одделение. Трендот на намалување на бројот на ученици во прво одделение продолжува. Причината е секако иселувањето на младите од Источна Македонија.